Отпочна со работа отворениот градски базен во Куманово. Базенот ќе работи секој ден, вклучително и недела, од 10 до 18 часот. Цената на билетот останува непроменета и изнесува 150 денари, информира Даниел Стојчевски, директор на јавното претпријатие Чистота и зеленило, кое што менаџира со градскиот базен. Јавното претпријатие ќе има ангажирано сопствени спасители кои што ќе се грижат за безбедноста на пливачите во водата. Паралелно сме во преговори со Црвен крст, доколку имаат можност да се вклучат и тие да бидат тука присутни, доколку дојде, не дај Боже, до некоја интервенција. Отворениот градски базен во минатиот период е целосно реконструиран и сите оние потребни, неопходни работи што беа за нормално функционирање на базенот беа извршени и така да се надеваме дека нема да имаме дополнителни проблеми. Капачите ќе можат да уживаат во наредните 2-3 месеца колку ќе работи отворениот градски базен, колку дозволуваат временските услови и ги поканувам сите кои што се заинтересирани да повелат да ни се придружат во летните авантури. Значи, базенот е поделен на неколку дела, има можност да пливаат и малите дечиња, има и подлабок дел за оние поискусни пливачи, има обезбедено лежајки, сунцобрани, ќе можат да од автоматите кои што се поставени да се напијат и кафенце, ладна водичка ќе има обезбедено и така. Квалитетот на водата во двата базена го испитува Центарот за јавно здравје Куманово, посочува Стојчевски. Паралелно со отворениот продолжува со работа и затворениот градски базен. Затворениот градски базен паралелно ќе работи со отворениот градски базен, со тоа што тој работи од 8 часот до вечерни часови, до вечерно време до 22 часот и работи од понеделник до сабота, значи во недела нема да работи затворениот базен. И таму редовно оние што се поискусни пливачи го користат тој дел, уште го користат и спортските клубови, значи на најмалите дечиња во тој дел на базенот се врши обука за пливање и таму работите се одвиваат во најнормален ред. Отворениот градски базен изминативе две години не работеше заради корона кризата. Инаку комплексот со затворен и отворен градски базен, лоциран непосредно до спортската сала, започна со работа во август 2016 година. Инвестицијата е на општина Куманово, вредна 200 милиони денари.